Од понеделник, 26 јули, вакцинацијата против ковид-19 ќе се одвива во регионалниот пункт за имунизација, односно во спортската сала во Средното медицинско училиште „Никола Штејн“ во Тетово. Оваа одлука на здравствените власти е поради големиот интерес за вакцинација, а со цел поефективно и побрзо спроведување на процесот на имунизација, а воедно и почитување на мерките и препораките за заштита од ковид-19. Поради големиот обем на заинтересирани за вакцинација, затоа одлучивме порано во салата, зашто таму имамо повеќе простор, поголема е салата, имамо простор, имамо кабини повеќе, а овдека е многу мала просториите. Да не се прави голема гужва, да се почитуваат мерките за ковид-19, зашто овдека се собира повеќе пациенти. Покрај вакцинацијата без закажан термин, за која има голем интерес од страна на граѓаните, паралелно се одвива и теренската вакцинација на населението од руралните места.